Цената на јагнешкото во Грција е 600 денари, а до Велигден таа ќе паѓа. Цената до Велигден сигурно ќе падне уште. Тоа е најсветлиот христијански празник и секој треба да си дозволи на масата традиционална храна. Грчката влада ја има воведено така наречената велигденска кошничка, која вклучува храна и деликатеси типични за овој празник. Тие се значително поевтини и ниту еден трговец не смее да ги допре цените. Во спротивно, следуваат жестоки казни, та дури и затворање на маркетите. Во време на пости исто така има специјална кошничка со продукти чија цена е пониска од 40 до 50 на сто. Контролите се ригорозни и нема никакви шанси да се створи вештачки дефицит. Се проверуваат не само рафтовите, туку и магацините. Компаративно на платите, јагнешкото кај нас би било помалку од 300 денари и во таков случај дебата на оваа тема не би имало. Вака, незадоволни се сите, освен трговците кои од традицијата направија луксуз кој може да си ја дозволат многу малку. Кај нас е 800 денари и до Велигден цената ќе се покачи.